Со прецизна математика, кои земјоделци, зависно од површините, колкави средства ќе добијат по основ на субвенции, градоначалникот Јордан Чолевков вчера ги поздрави мерките на владата како нешто најдобро што им се случило на оризопроизводителите во последните две деценији. Па наброи дека оние што имаат 2,5 хектари покрај основната, од 37.500 денари, ќе добијат дополнително од 53.500 денари или вкупно 90.000 денари. За 5 хектари субвенција од 75.500 денари плюс 60.000 денари. Земјоделците ќе добијат вкупно 135.000 денари и така натаму. На тој начин практично ја призна заблудата во која бил, кога се најде во колоната на оние што протестираат, барајќи еднакви субвенции и повеќе пари за најголемите земјопоседници. И најетот градоначалникот го манифестираше и на пресот, на кој заборави да ги покани другите новинари од локалните и националните медиуми кои имаат свои дописници во регионот. Збонетоста да биде поголема придонесе образложението во кое тој објаснува дека мерките се добредојдени поради сушата и намалените приноси, заборавајќи при тоа дека оризопроизводството годинава е на пат да оствари рекордни приноси и одличен квалитет, затоа што водостопанство одлично одработи околу наводнителната сезона, а сонцето и високите температури го поттикнаа сето тоа. Овој пример е уште еден во низата кој потврдува дека времето на експерименти и импровизации